И повторното рачно пребројување на гласовите во сојузната држава Џорџија потврди дека демократот Џо Бајден го победи републиканецот и актуелен председател Доналд Трамп. Новите резултати кажуваат дека Бајден не победил со 14.000 гласови повеќе, туку со 12.284. Разликата, иако незначителна, сепак е доволна за победа која Трамп упорно не ја прифаќа. Но Бајден е уверен дека Трамп знае кој е победникот, а начинот на кој целиот свет гледа како се однесува е доказ колку е неодговорен. And what the president's doing now is going to be another incident where he will go down in history as being one of the most irresponsible presidents in American history. It's just out of the not even within the norm at all. There's questions whether it's even legal. Тешко е да дознаете како размислува овој човек, вели Бајден за Трамп, но вели сепак е свесен дека јас сум тој кој ќе ја положи заклетвата на 20 јануари во Белата куќа. За правниот тим на Трамп, конечниот резултат во Џорџија бил очекуван, бидејќи како што велат пребројувани биле нелегални гласачки ливчиња. And what I'm talking about is the absentee ballots for which there were no applications. And that's not just a small matter. The reason for the application and the reason to keep all these things together is precisely to avoid what the Democrats did in this election, which is to misuse the absentee ballot process and the mail-in ballot process in order to cheat. Но од менеджерот кој ја наблюдуваше имплементацијата на гласачкиот систем во Џорџија, а воедно е и републиканец, вели дека еден од можните проблеми кои овие машини би го направиле е да ги прескокнат гласовите или да ги сменат. Но тоа не го сторија, најмалку во Џорџија, а тоа го докажавме. Но Трамп обстојува во својата безобразност, пишува New York Times, како последен обид да докаже дека демократите се дел од изборна измама во Белата куќа, денеска викна видни републиканци од оваа сојузна држава. Рапортот ќе го поднесуваат лидерот на сенатското мнозинство во Мичиген и спикерот на представничкиот дом, кои ќе треба наводно да му дадат докази за местење гласови. Трамп со ова продолжува да испраќа штетни пораки кон светот за тоа како функционира демократијата. Тешко е да се замисли полоша, понедемократска акција на еден актуелен американски председател, велат аналитичарите.